Компанија за еда зени јарис сале уништодован компанија ромелиц сериозу сулис ромо се чија сериозу лиц сулили нам дуѓат картули економика ши ам компанијам кајта на картули руди сахели утсхоечи рамо дени ме чија сахел да амо савлет европис кога за магал технологију руди сарно од компанијат ормот милион евро за метија инвестире були да ак тлиано баши Атасе мети адамјани мушав, се сари залем нишодовани, само шав одгилеби, тоа е чувенти сари се унтавреси приоритети, да ам компанија ста мисдам пузне блебс, акт нам дуѓат суру или да сашуалеба, да аутсилебат, тауромам хели онда ше утскос, еми сату сром адамјани би, ромем сат са, асети саме царме овунареби, мад кана овитарон бизнесеби, каде тоа нахали инвестициеби, да чуен нам дуѓат двоарт канцкобили, еми сату сром Им ахал само цел вебши, ромелиц ам компанија знам кој знае дека ачнија, тој е максимално хели ше утскот. Керзот, ам компанија ше, ам територија за игек ме бам, натуралур, цоензе да натурал концентрација да пузне були лимонати сармо е ба, е стави стават були скоро супе, мехиле обис ме урне обис гану таре ба, се таадги лобрив, не делузе сармо е були лимонати ше икна сакартелоши, да амас гарда арис схва проекте бит сромесат. Вихилот програма за мојот сакартуваши парглиш. За да зедеме мртулебит конкретулат вицкет тој не би царбуеба, сука хели мојот рахеше кулеба ста албат слиз болодан, укој мохте ба ахали царбуе бизгашеба, ама станертат мушаот кархни згарет схва проекте бзе, ше хеба е концентрате би царбуеба, самшене било масале би царбуеба, рамоденме проекти го тамушаве були, нацелши мушаот Кејзо инвесторептан, нацил танда како што ќе мушаот, азармен сакартолос програми спаргле ушле, а се што не ги се ручли сполонде се беше ахле икнела.